Не сме ни почнале да протестираме, а тие се исплашија. Закажавме само јавна седница, на која членовите на органите и телата, 300 на број, најмалку, ќе им покажат дека не Слободан Трендафилов, не Трпе Дејановски, не Иван Пешевски, туку дека органите и телата на ССМ одлучиле дека минималната плата е мизерна во Македонија и дека платите во Македонија се навистина ниски поради тоа што просечната плата е на дното, според последните податоци, а минималната плата дури го пробуши дното. И мислам дека стратегија на владата не треба да има сиромашни работници и сиромашно население, да ги држи во заложништво и да на таков начин мисли дека ќе има политички поени. Токму така, закажавме јавна седница и тоа во 12:05 како символика дека 5 до 12 одамна помина, а 12 часот чукна кога владата одлучи со усвојување на информација на влада, елиминирајќи го социјалниот дијалог, не само нас, и колегите од КСС и сите други синдикати, не само синдикатите, и работодавачите од социјалниот дијалог ги елиминираа.